После големиот XC90, брандот освежување го зафати и Volvo XC60, кој остана скоро ист од самото свое лансирање во 2017-тата. Во своето соопштение, шведската марка вели дека измените се сеопфатни, иако на прв поглед тоа може да го забележат само верните нивни познавачи. Однадвор нова е маската, задните светла се затемнети, а понудата е прошарана со неколку нови бои. Внатрешноста е облагородена со нови материјали и пар изменети практични ситници, како што се држачите за чаши и подобрениот индукционен полнач за телефон, а звучната изолација е поквалитетна. Нови се и филтрите за прочистување на воздухот во кабината и ламинираните стакла, а воздушното ослонување е покомфорно. За префинетите тука се Bowers and Wilkins High Fidelity аудио систем и централниот екран од 11,2 инчи со поголема резолуција и побрза електроника. Други унапредувања скоро и да не се споменуваат, што значи дека швеѓаните се сосема задоволни од продажбата на овој модел, за кој лани во Европа се одлучија 82.000 купувачи.